Нивните ставови се како магла. Тој консенсуален претседател што тие го предлагат е Македонец. Ова треба јасно да ни биде на сите. Второ, повикуваат, немаат храброст да повикуваат на бојкот. Јас не можам да земам став кога тие пуштат некои нивни сателити и пулени, така наречени невладини организации. Затоа одлучив од денеска да имам јавно барање до господинот Ахмети и до ДУИ да излегуваат со точен став. Дали тие ќе ги бојкотираат претседателските избори? Од кога ќе го слушам тој став, ние ќе земаме политички став према ова прашање. Второ, стварно е многу жално да се збори за вакви виртуелни теми, кога ние имаме голем проблем со интеграцијскиот процес.